Zaista, još jedanput da ponovim, počastvovan sam što sam ovde i nadam se da će vam se svideti ovaj izbor koji smo napravili juče na jednom zaista duhovitom, rekla, bila je Gabriela tu, jednom duhovitom sastanku žirija gde smo se prosto složili i prosto vidi se da svi imamo zajednički osećaj šta je dobro novinarstvo, šta je dobra fotografija. Сакам да поднесам една порака, да никогаш не заборавиме дека ова право, едно од најважните права за луѓето, тоа е правото на живот. Да се заблагодарам на жирито што ја одбра мојата фотографија за најдобра, да се заблагодарам на канцеларијата НЕУ што опстојува во организирање на овој конкурс и што ни овозможува на крајот на годината да покажеме што сме сработиле. Благодарам до сите присутни, до амбасадорот, до членовите на жири комисијата кои што ја препознаа вредноста и импактот на приказната која што ја пишував. Беше вистински предизвик да се пишува приказна за институција како Академијата за судии и јавни обвинители, која што како институција не добива големо внимание во медиумите, игнорираме такви институции, мислејќи дека не се важни во системот на општеството, но забораваме на фактот дека токму таква една институција ги обликува идните обвинители и судии, а со тоа и иднината на правосудниот систем во земјава. 15 години по ред се залагаме за едно од нашите основни верувања, дека медиумите се камен темелник на едно здраво демократско општество.